Принципот на посветено и отчетно работење е темелна вредност во работата на ВМРО ДПМН. Тоа го покажев ми досега. Токму затоа можеме на струмичени да им погледнеме во очи и да ја побараме нивната доверба. Деновиве, кога правиме осврт на оно што ВМРО ДПМН го направи за Струмица, како пратеник во Собранието и кандидат за градоначалник, ве повикав вас, представниците на медиумите, заедно да ги посетиме институциите и локациите каде што владата инвестираше во предходниот период, да го утврдиме оно што е сработено и да се увериме во заложбите. Конкретно денеска поминавме низ локалните и регионалните патишта што владата ги реконструираше и изгради во регионот на Струмица. Изграден е локалниот патен правец Муртино-Свидовица со вредност од 14 милиони денари. Изграден е локалниот пат Струмица-Попчево со должина од 6,5 километри. Изградена е нова делница од Куклиш до туристичкиот центар Банско во должина од 8,2 километри и инвестирани се приближно 100 милиони денари. При крај е реконструкција на патниот правец Струмица-Велјуса со должина од 3 километри. Реконструиран е патниот правец Струмица-Валандово со должина од 22 километри и вредност од 166 милиони денари. Пуштен е новиот магистрален пат Струмица-Радовиш со должина од 10 километри и вредност од 6,9 милиони евра. Вкупно инвестициите во овој сектор се 11,5 милиони евра, а е офатена е патна мрежа од околу 50 километри. Ние покажевме дека знаеме да одговориме на потребите и барањата на граѓаните. Ние нудиме поинаков концепт во кој граѓаните на општина Струмица ќе ја чувствуваат како општина на сите. Благодарам.